Мене она ме загрижува и разочаран сум од односот на нашите луѓе во Охридскиот регион, значи плажите, хотелите, заедничките забави, дружења, понатака организирање на настани за кои што ние не сме дале воопшто пас дека може нешто да се организира. Меѓутоа сите мислат дека доволно е што некој рекол дека може да се организираат, па некој го тоа го злоупотребува. Меѓутоа клучно за мене е зошто тие институции и тие настани не се казнуваат. Таков беа дискотеките каде што и државниот пазарен инспекторат иде со информација дека ќе ги затвориме, а воопшто никој не ги отвори тие дискотеки. Значи, организацијата на некакви настани, вие ги велите дискотеки, јас ги велам настаните во Струмичко, се косат со сите одредби на Комисијата за заразни заболувања. И самите сте свесни по медиумите, а и по сајтовите, дека има свадбарски свечености, што во Скопје, што во Битола, што во Западна Македонија, а сега и време на свадби. Не смее, не може и забрането е да се организираат настани на кои што ќе имаме групирање на поголем број луѓе, во кои што нема да има дистанца, никој нема да носи маска и се доведува во ризик себе и својата фамилија.